Денес со гордост можам да кажам дека го прославуваме 18-тиот роден ден на нашето училиште, Приватно средно училиште Саба. Оваа година одлучивме роденденот да го прославиме на малку поразличен начин, со поразличен концепт, односно едукативен саем. На едукативниот саем имаше 18 штандови, со кои ги обележуваме 18 години од нашето постоење. Секој штанд има своја приказна, односно еден дел од штандовите се насоките во Саба, информатика, бизнис и право, правна канцеларија, имавме претставување на проектите од областа на информатиката, на друг штанд имавме претставување на нашата ученичка компанија. Исто така, еден штанд беше кампања за спречување на врсничкото насилство, односно постери креирани од нашите ученици за спречување на булингот. Исто така имаме штанд за Еразмус проекти, односно сите оние проекти кои што во текот на изминати 18 години сме ги реализирале со нашите ученици и професори. Потоа имавме штанд со приказни од наши успешни ученици кои што завршиле низ годиниве, а денеска се успешни во светот на бизнисот. Другиот штанд беа успешни ученици кои што студираат надвор од нашата држава. Исто така имаме штанд со задоволни родители, односно приказни за нивните ученици кои што завршиле во изминатите години во Саба. Ова пред нас се проектите на кои што учениците во Саба имаат работено. Во насока информатика работиме со повеќе различни технологии, значи од дизајн до роботика и микроконтролери, со примена на различни типови на сензори, програмирање, микрочипови и други елементи. Што се однесува за учењето, се покриваат повеќе програмски јазици и при тоа се изработуваат различни типови на практични проекти. Проекти за заштита на животната средина, заштита од загадување, потоа проекти со примена на соларни панели и подобрување на ефикасност, проекти со екрани на допир, проекти за сензорски мерења и смарт карс и други. При тоа се учи дел од роботика, се учи дел од примена и програмирање на дронови и автоматизација на машински системи. Во делот на информатиката се запознаваме со повеќе програмски јазици, бази на податоци, поврзување со надворешни системи и при тоа учениците имаат можност да ги прошират своите знаења со работа на проекти од реалниот свет. На тој начин се постигнуваат високи резултати кои што им овозможуваат голем напредок во реалниот сектор. Јас сум Сара Стојковска, четврта година сум и учам на одделот за бизнис. И во склопот на бизнис одделот ние имаме и ученичка компанија со која се претставивме на натпреварот Junior Achievement. Бевме во едни од финалистите, нашата компанија се вика WeCare и таму ги претставуваме природните сапуни кои што ги изработивме ние како клас од бизнис. Здраво, ние на саемот ја презентираме нашата правно-адвокатска канцеларија. Овде сите сме правници, одиме кај адвокатна пракса, изучуваме доста интересни предмети. Навистина ми се допаѓа ова што го учам и сум среќна што се наоѓам овде и во овој саем.